образованието кај нас, за жал, со самото тоа што ние сега сме приморени да дискутираме вака јавно, можам да кажам дека веќе влегло во дискусијата на препукување и дневна политичка дебата. Јас со мојот пријател Саша, бидејќи многу често сметаме дека образованието е клучен фактор во многу посериозни општествени делувања. Значи не е само образование поради образование, како што мислам дека го земаат здраво за готово. Тука ќе го прилепиме, овдека ќе го заштрафиме, овдека ќе го подсобереме. Тоа се само лепенки и до сега секогаш образованието било жртва или на лепенки. Зошто има недостигна визија што сака да го спостават? Зашто никогаш никој не се издигнал над тоа како ќе има одреден бенефит, дали политички, дали личен, дали никој не го зема во предвид општествениот, културолошкиот и цивилизацијскиот напредок на државата преку едно образование. Што сакам да кажам? Например, кај нас е многу интересно дека ние мислиме дека позајмуваме идеи од некаде, тие идеи позајмени доаѓаат тука кај нас како веќе готови продукти. Имаше порано, не знам, Кембридж образование, учебници преведени од ваму, учебници преведени од таму. И тоа е многу симптоматично заради тоа што тоа е како мене да ме натераш, зашто во Тајланд се учи тајландска историја. Јас да учам тајландска историја, зашто во Тајланд се учи тајландска историја. Без при тоа, ја немам ништо против тајландската историја. Ја земав како пример дека ја мислам таа тајландска историја да сакам да учам да дојде како еден природен процес во мене. Образованието никогаш не направило услови да јас самиот бидам самоиницијативен, да стигнам до некои своји заклучоци и до некои своји мотиви и желби да ја да посакам нешто да правам. Секогаш било наметнато или од згоре надоле тука или од надвор кон внатре. Со тоа се става многу ниско мислење на луѓето кои што се тука, дека они мора да бидат водени, они мора да бидат оркестрирани. Точно, има некои цивилизации што се подобри од други цивилизации. Меѓутоа, сите цивилизации не се подобри во се од другите, како што например кај нас тука. Тука има историја, има подлога каде што може образованието да дојде како автентичен продукт. Заради тоа што многу луѓе се фалат дека Климент и Кирил и Методи потекнуваат од овие поднебја, главен фокус нив им била просветата. Значи образованието на масите, на луѓето, општо образование. Сега тие се луѓе кои што имале такви визии за поднебјето на овие простори. И сега ти да кажеш дека таквиот еден след на настани не може да инспирира квалитетно нешто автентично од тука, туку мора да земеш од Лапонија, буквално смешно, нели, од кај што е до мраз, Финска, пародично малку, дека од таму мораш да земеш нешто и да го адаптираш на тука. Да, ние живееме во глобално село, меѓутоа тоа е веќе мешање на работи кои што природно не би се смешале. Природно процесите не би се смешале така. Ако се позајмува нешто од некаде, треба да се види што е доброто што се позајмува. Импулс не може да се позајми целосно, 200% да позајмиш. Тоа не може, тоа е како да... Да, знаеш како она вели дека, според незин некој став, не сме ја прашали нормално, меѓу тоа што го пуста да го прочитам, дека треба има промени образованието. Сега она сакат за тоа да го спроведе критичното размислување. И сега, мој став, а веќе те прашам и тебе, дали мислиш дека со тоа она само потврдува дека до сега тоа што е во образованието дека само по себе не дава никаков резултат, дека не е проблемот во тоа што критичната мисла не постои. Постои, меѓутоа таму каде што треба да се спроведе, не ја спроведува. Хронолошки, претходно пред нејзин имале други министри, кои се спредувале, речеме Петар Дранковски, зашто неговата визија не успеа да спроведа, му успева да спроведа таа била Царовска. Дали се крие некоја политика друга? Дали Царовска
која е визијата на Царовска, не можам да разберам со тоа што кажа. Критичната мисла постои. Баш затоа што ние ја критикуваме во тој момент, она сама себе се негира, значи критиките чим стига до неја за толку многу народ, значи критичната мисла постои. Меѓутоа таа е таа која што не сака да го слушне мислењето на народот. Туку таа сака слободно да тера свој игнорантски пристап, каде што не е дел од елитата, дел од министерството, која што на насилен начин го спроведе својата реформа. И она, нихо велиме, не, ова е проблема, значи место да се воведе сексуална улога, да се воведе етика, да се воведе некој начин каде што пред се не само образованието, туку е Министерството за култура, зашто не можеш да оправаш еден сегмент, да не го правиш другиот сегмент. Кај нас во држава според мене темелите се разрушени. И за ти, ако во образованието, кога излезеш од него, на страна и после завршувањето на образованието во тој временски лимит, ако не увидиш дека тоа што си го изучувал, се втемелува во општеството, туку постојано се пропагира криминал, преку музика да се пропагираат лесни девојки, жена од султана, два бона, не знам се, не е битно. Повторно се вредности кои што не се на место согласно моралните норми, меѓутоа дискутира дека критичната мисла не достига, не достига, туку целиот систем треба да се спои, треба да се направи визионерска слика како да се промени нешто. Не можеме ние да менуваме само образование и да збориме дека ако смениме во основното образование, дека во средно ќе се сменат работите готово. Дека на факултет готово се работи. Не, ние имаме кадри, а тој едно од кадрите се вцелуваат од држава, затоа што нивната критична мисла, нивниот интегритет е нарушен, што успеа да го стекнат. Во обзир, друга мисла, која што не нужно значи дека е против, туку дека е за нешто за, и сака да направи нешто. Што сака да кажа? Ова ти што го правиш сега е многу метод на диагностицирање. Значи диагноза нели тоа е медицина земено, а тоа го користи Емил Зола. Значи он вика дека општеството е болно на умирање. Значи ти сега нема потреба колку ше повеќе аргументи да додаваш, лешот да речеме е на операционата маса. И не ја спорам личноста на Милозов. Тоа сакам да кажам. Туку политиката која што сакам врз основа на тоа. Дека веќе образованието како дел од целото општество, образованието како еден орган на тој леш, општеството го зема како еден леш, како што вика Емил Зола, на мртовечка постела е ставено општеството. Што значи тоа? Тоа значи дека ние само сега го шминкаме лешот, го китиме лешот, му ставаме венчиња, овакво, со цел да изгледа дека не е леш, дека е некако жив. И јас затоа реков дека затоа што позициите на луѓето се минливи. И денес ќе овој министер, утре ќе биде оној министер. Проблемот во Македонија е што очигледно дека без разлика дали се 2 партии или 5 партии, колку не знам министри од осамостојањето имало, 10 неки имало, не знам, карикирам, 7, 8, нешто така. Во ниту еден не се гледа различно нешто. И тоа е проблемот што го диагностицираме. Зошто не се гледа нешто различно? И ние сега диагностицираме дека општество е на умирачка и сакаме да дадеме од желба, ја го спомнати тој студентски тенуми, тие средношколски протести и тие работи, тие протести од различни причини биле. Јас можам за мене да кажам што се случило. Јас една од причините за тоа што бев среќен и мотивиран да излезам на протестот тогаш, беше дека ми беше смачено од секојдневието што влијава во образованието. Сите такси што ги плаќавме, третирањето што ми го правеа. И јас викам, јас излегувам заради тоа што мислам дека ова може да се смени. Гледам дека не може да се смени со разговори, не само што не прогресира, тој збор го сакаат, не напредува, не станува подобро, туку дека напротив регресира, односно декаденција му се случува.